Во ова издание, како денес изгледа прифатниот центар за бегалци крај Гевгелија. Репортажа од терен. Како Кина стана економска суперсила, експертски ставови. Како новата јефтина технологија ги уништува независните сервисери. Движење поправи, не фрлај. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Представниците на американската војска се соочуваат со тешки прашања за војната во Авганистан и за хаотичните последни недели пред повлекувањето. Секретарот за одбрана, началникот на генерал-штабот и шефот на Американската централна команда сведочат пред Комитетот за вооружени сили на Сенатот за Авганистан, но и за идните антитерористички планови. Повеќе за ова на нашиот вебсайт glasnaamerika.com. А повторното доаѓање на талибанците на власт би можело да предизвика нов мигрантски бран, налик на оној пред 5-6 години. На македонско-грчката граница се уште функционира транзитниот центар за бегалци кој е речиси празен, но се е подготвено за евентуален наплив на мигранти. Репортажа на Тоше Огњанов. Детските цртежи на зидовите ги покажуваат траумите и премрежјата, низ кои поминале илјадниците бегалци и мигранти во потрагата по безбеден и подобар живот. Овие мали креации ги оставиле неколку илјади деца, што во изминатите 6 години поминале низ прифатниот транзитен центар Винојуг во Гевгелија. Центарот беше отворен во 2015 година, како привремено решение за прифаќање на илјадниците бегалци, што се движеа по така наречената Балканска рута во правец кон европските земји. Рутата денес е затворена, но прифатниот центар се уште постои. Сепак сликата таму сега е сосема поразлична. Ги нема дурканиците на самата граница, нема преполнети возови, нема врвулица од мигранти, војници, хуманитарни работници. Сместувачките контейнери и инфраструктурата веќе се во видлива состојба на долго користење. Сепак на лицата таму им се нудат неопходни мерки за превенција од COVID-19, храна, облека, како и правни совети за можноста за азил во земјава. Денес таму има во просек по 30 на лица. Повеќето од нив, како што ни објаснија полициските службеници во центарот, се економски мигранти. Во времето на нашата посета, таму го запознавме и Дел Шан, 25 годишен градежен работник од Авганистан. Од неговата земја заминал пред 8 години. Веле дека таму нема никого свој. My mom is 2 months before his death. Мајка ми е почината. Татко ми загина во експлозија во 2012 година. Немам брат, немам сестра. Сам сум. Само јас сум. Ни рече дека би сакал да бара азил за да остане во земјава. Сепак според коментарите од полициските службеници, повеќето од тие лица повторно заминуваат. Делшан спаѓа во категоријата економски мигранти, а тоа засега не му отвара врати кон ЕУ. Во кампот затекнавме и група кубанци. Не зборуваа англиски јазик, но тоа што го разбравме е дека се движат во обратна насока, од север кон југ. Преку Србија влегле во земјава со намера да се упатат кон Грција, а потоа кон Шпанија. Полициските службеници кои подолг период се во кампот не очекуваат во скоро време да се повтори масовниот бегалски бран. Тоа што денес ги загрижува е криумчарењето, кое веќе станало многу поорганизирано. Како што ни беше објаснето, мигрантите на криумчарите им плаќаат десетици илјади долари уште од почетната дестинација. Во случај по пат да ги фати македонската полиција и да ги депортира, ним криумчарската мрежа им овозможува и други обиди, одати преку планински превои се додека не преминат во друга земја. Во последно време зачестила и појавата едни исти лица да се појавуваат на македонска територија, иако веќе биле вратени кон југ. Според објаснувањата зад камерата, речиси 100% од сегашните мигранти не сакаат да останат како азиланти во земјава. Крајната дестинација и натаму им се земјите од Европската Унија. За гласот на Америка, Тоше Огњанов. Кина стана светски економски џин благодарение на САД и нивните сојузници. Џон Миршхајмер, експерт за меѓународни односи, анализира како се случи тоа. Со него разговараше Јела Де Франчески. Западот, а пред се Америка, направија клучна стратешка грешка кога по падот на Советскиот сојуз проценија дека треба да се помогне на кинескиот економски напредок без промени во незиниот внатрешен комунистички систем, тврди Миршхајмер. Во октомври 2000-та, тогашниот претседател Бил Клинтон го подпиша законот за односи со САД и Кина.
со што се отвори вратата на Пекинг да се приклучи на Светската трговска организација. Во септември 2005 тогашниот заменик државен секретар Роберт Зелик, подосна председател на Светската банка, објави почеток на стратешки диалог со Кина, прогласувајќи ја за нова сила. Америка и нејзините сојузници, вклучувајќи Јапонија, Тајван и многу други земји во Источна Азија, кои сега се чувствуваат загрозени од Кина, одиграа клучна улога во создавањето на овај голијат, што е речиси неверојатно. По завршувањето на студената војна, американците воведоа политика наречена ангажман. Експлицитната намера беше да се направи Кина просперитетна, а САД и нивните сојузници работеа напорно за да создадат богата Кина. Предпоставката беше дека богатата Кина ќе стане мирна демократија и одговорен актер во меѓународниот поредок предводен од американците. Тоа беше постојниот модус операнди и основата на која работевме со Кина од крајот на студената војна па наваму. Нема сомнение дека Кина во меѓувреме стана многу побогата, меѓутоа сега исто така стана сосема јасно дека Кина е ревизионистичка сила, заинтересирана да направи се што може во своја полза на штета на САД во Источна Азија, што ги направи американските сојузници во регионот несрекни. Меѓутоа се случи спротивното. Планираната американска политика по студената војна се покажа како голема стратешка грешка и за САД и за нивните азиски партнери, смета Миршхаймер. 15 години подоцна, САД и Кина речиси ги сменија своите позиции на меѓународната сцена, додека Америка ненамерно се здоби со опасен ривал. Замислете само дека Америка создаде таква ефективна конкуренција за себе и своите сојузници. Се поставува и прашањето за еднината на таков ривал. Знаеме дека Кина има бројни внатрешни проблеми, меѓу кои и демографски, популацијата која брзо старее, што ќе стане сериозен социјален и економски товар. Нашиот соговорник сепак додава: Мислам дека Кина покажа дека нејзиниот посебен систем работи многу добро. Барем за сега не гледам докази дека кинеската економија одеднаш ќе биде вклучанета или од автократски или од некои други внатрешни проблеми. Мислам дека е слободно може да се каже дека како што Кина станува поуспешна и просперитетна, нејзиното влијание во светот ќе расте. А ефтината технологија, која во најголем дел доаѓа токму од Кина, кога ќе се расипе, се почесто завршува во ѓубре наместо кај сервисер. Ова е сериозен еколошки проблем. Токму затоа се појави движењето "Поправи, не фрлај". Кога тајмерот за светло на Мира Силверман се расипал во незиниот дом, ќе ја чинеше $12 да го купи нов. Наместо тоа, таа го донесе во клиниката Fixit. Сите ние треба да бидеме во можност да ги поправаме нашите работи, наместо да ги фрламе. Питер Муи работи со бесплатни работилници како ова од 2009 година, мотивиран од намалениот број на работилници и растот на, како што вели, културата за фрлање. Клиниката обезбедува алатки и тренери волонтери. Поголемиот дел од работите што ни ги носат можеме да ги поправиме. Имаме просечна стапка на поправка од 70%. Но поборниците за поправка, како Кайл Виен, се вела дека нивната работа станува потешка затоа што производителите ги кријат информациите и деловите за поправка. Порано секој производ доаѓаше со инструкции како да го отворите. Деновиве, за жал, тоа не го прават, затоа ги отвараме работите, сваќаме како да ги поправиме, пишуваме инструкции, ги ставаме на интернет. За да помогне во промовирањето на поправката, Виен си ја основа iFixit, веб страница која споделува бесплатни инструкции за поправка. Имаме над 75.000 водичи. Ќе ви покажеме како да ја поправите правосмукалката, велосипедот, тостерот, телефонот, речиси се што би се расипало во вашата куќа. Во клиниката Fixit, на крајот од денот, сите дома ќе си заминат со нови вештини. Тоа беше се за ова издание. Поздрав од Вашингтон.